Вчера во Балканска, денеска во Три чешми, утре во Караорман продолжуваат активностите на терен за асфалтирање на улици и краци. Денеска асфалтен слој доби улицата во населба Три чешми во Штип, улица која претходно беше видно оштетена. Со нешто помалку од 1 милион динари пари од општинската каса се асфалтираше во Три чешми, а околу 1,5 милион динари се издвоени за активностите кои треба да започнат во Караорман. Се наоѓаме во населбата Три чешми. Во текот на вчерашниот ден асфалтиравме краци од улици во населба Балканска. Денес сме во населбата Три чешми, една од ветените улици која што беше оштетена, со оштетен коловоз. Денес ја асфалтираме. Продолжуваме и во населбата Караорман, каде што исто ќе се асфалтираат краци останати кои што не биле изасфалтирани и се барање на жителите. Знаеме дека ова не е доволно, но се трудиме рамномерно во секоја населба да инвестираме од парите кои што ги прибираме од граѓаните, да ги вратиме кон нив. Освен оваа улица, градоначалникот Јорданов посочи дека до крајот на годината во населба Три чешми ќе следуваат низа активности со кои ќе се подобри инфраструктурата во самата населба и ќе се реагира на потребите на граѓаните. Во текот на оваа година, ова нема да биде единствен проект кој што е планиран за Три чешми. Продолжуваме и во наредните месеци со одредени активности во оваа населба, кои што се надевам дека ќе допринесат во подобрување на инфраструктурата во самата населба. Потребите на граѓаните од година во година се зголемуваат, имајќи во предвид дека веќе постоечката инфраструктура е оштетена, нашата цел е најпрво да ја реконструираме, реставрираме, рехабилитираме, се извинувам, постоечката инфраструктура, а онаму каде што има потреба за нова, се трудиме во согласно со нашиот буџет да создадеме и нова инфраструктура. Очекувам вака да не послужат временските прилики за да успееме сето она кое што го имаме планирано според програмата за уредување на градежно земјиште, оваа година да го завршиме. Парите на граѓаните кои се собираат во општинскиот буџет се враќаат назад кај граѓаните, посочи денеска Јорданов. За тоа сведочат секојдневните активности на терен во сите населени места во Штип и подалечните штипски населби.